да, ние албанците не сме задоволни од химната на Република Македонија. Затоа што никаде не не спомнува дека постоиме, дека сме се бореле за оваа држава, дека ќе продолжиме да живееме. Значи, буквално не исклучува од постоењето во Република Македонија. И да, ние не ја познаваме и не ја чувствуваме како наша таа химна. И бараме да се отвори дебата, дали за наредните една година, дали за наредните 10 години. Меѓутоа, да знаат македонците дека нивните сограѓани албанци не се задоволни од химната. И можеме да најдеме можеби некое решение кое што е заеднички прифатливо за сите. Истото и се однесува за грбот и за другите прашања кои што се ставени таму со цел отварање на дебата.